Народните избранички од третата изборна единица од редовите на ВМРО ДПМНЕ беа во работна посета на Каменица, при што остварија директни средби со жителите од селата Саса, Моштица, Луковица и Тудоровци. Како што беше најавено и од страна на координаторот на преданичката група на ВМРО од ДПМНЕ, господинот Илија Димовски, еве ние продолжуваме со нашата агенда посета на населени места. Денес со колешката сме во посета на Општина Македонска Каменица. Поточно денес ќе ги посетиме населеното место Саса, Луковица, Моштица и во Тодоровци. Целта на нашата посета е средба со граѓаните, како што впрочем и кажавме, ние сме од граѓаните и еве се потврдува со нашето присуство во ова населено место дека сме токму дојдени за граѓаните, да се сретнеме со нив, да поразговараме, да ни ги кажат нивните проблеми, со надеж дека во најскоро време голем број од проблемите кои што ни ги соопштија граѓаните и ќе ги решиме. Овие средби на пратениците започнаа по најавата на Илија Димовски, координатор на пратеничката група од редовите на ВМРО ДПМНЕ, да се посетуваат населените места низ државата за да можат пратениците да се запознаат со проблемите, кои ќе бидат посочени од страна на граѓаните и истите ќе бидат пренесени до засегнатите државни органи и седницата за пратенички прашања.